конфузија. Кога ќе отворите пасош или било кој документ во било која европска држава, ќе видите не citizenship, туку nationality. И таму пишува French, Albanian, German, значи демос, не етничка припадност. Во 2001 година, штом од Уставот ја снемало националноста, таа не постои. Не постои. Останала во законот, меѓутоа замислете сега, кај државјанство, што ќе напишеме, нели, македонско, па слешот и тоа граѓанин, глупостите. Одоздола не пишува, сега пишува националност, не пишува етничка припадност. Ама националност никаде не постои веќе во македонското право. И ништо не значи. Затоа, кога беа личните карти на дневен ред, што ни рекоа нам членките од ЕУ, немојте да се угледувате на три држави од Евроазија, кај што има етничка припадност, туку на европските примери. Тамо не смеете ни да барате етничка припадност од луѓето, дури се забранува во многу држави. Во Франција е забрането да го кажете тоа. Тоа што ме прашувате мене, немојте да ме прашувате мен, значи нема зошто да одговарам јас. Вас, но јас ви кажувам дека по сила на Уставот, кога го снемало тоа националност, не постои. Тоа ќе ви го одговори Уставниот суд. Значи, господа, наместо да измислуваме примордијални предграѓански концепти од типот делови од народи, народи, не баре сме Обединети нации или Совет на Европа, да се вратиме на граѓанскиот концепт, на граѓани. Тогаш ќе си го заслужиме местото во ЕУ. Значи, вие не сте читале, ви реков, јас телеолошки и херменевтички. А што се однесува до балансерот, одма да ви кажам, наместо во функција на балансерот да внесувате вакви графи, најдобро е да предложите закон за правична и соодветна застапеност. Правична значи прво стручност и компетентност, а соодветна значи пропорционалност. Без тоа ние завршуваме во партизација и политизација и во корупција и криминал. Не само овде, не само во администрацијата, во судот, господа. Значи, правично и соодветно значи, ако вие и јас сме исти во стручност и компетентност, јас ќе имам предност како потпретставена жена. А не механички вашиот лидер и вие да кажувате кој каде ќе работи. Затоа ни бегаат најдобрите Албанци, Турци, Роми и Власи.